Друштвото на ликовни уметници од градот по четврти пат традиционално, посебно женските уметници, во чест на 8 март, темата е, значи, 8 март, ги прават овие прекрасни творби. Ние дојдовме нормално од локалната самоуправа да ги посетиме, да му честитаме за оваа прекрасна работа што ја прават денеска, меѓутоа не само денеска, да напоменам, тоа го прават и секојдневно со создавање на прекрасни творби кои остануваат како еден траен запис, како нивни дела за градот Прилеп, што е секогаш добро. Прилеп важи за град со најмногу уметници, посебно ликовни уметници, а продолжува таа една голема традиција. Меѓутоа да искористиме приликата и да му го честитаме 8 март со еден убав, да речам, букет. Учеството на 8 март не е да покажеме само дека жената е креативна и дека не е само за одење по чајанки, значи, нали, во ресторани, туку на еден начин да донесеме еден придонес, креативност во секојдневниот живот. Значи, ова е четврта година како се организира оваа манифестација. И делата, значи, се собираат тука и планираме следната година на голема изложба, на кој ќе бидат представени сите дела кои се изработени во овие 4 години. Дел од овие дела ќе се изложат и на аукцијата која треба да се одржи на 22 март овој месец, по повод вознаминување на манастирскиот комплекс на манастирот Трескавец.